Дејана Димитриевска е еден од новинарите на Телевизија Нова, која беше и првиот домакин во мобилното студио. Првиот ден, значи, кога стартуваше кампањата, јас влегов во ова мобилно студио и бев првиот домаќин. Имав време да го видам автобусот кога се подготвуваше заедно со екипата на Телевизија Нова, кога се местеше во ова цело студио. Го видов и навистина беше предизвик да се влезе во ова мобилно студио, да се патува онаму каде што најголемите политички партии одржуваат митинзи, да повикаш соговорник и да го донесеш соговорникот во ова мобилно студио и сите кога влегуваа во ова мобилно студио беа воодушевени од тоа колку е подготвена Телевизија Нова за овие предвремени парламентарни избори, дека ние сме навистина на задачата и дека сме онаму каде што треба, на вистинското место. Се селиме надвор од мобилното студио и еве ја Јана Јосифовска. Екипата на Телевизија Нова. Мобилното студио на Телевизија Нова се наоѓа. Со оглед на тоа што е зима, сепак приоритетно ни е, особено ние надвор на терен што излегуваме, што известуваме од митинзите, што сме меѓу народот, сепак треба да сме добро облечени, меѓутоа можам да кажам дека кога ќе се фокусираш на она што треба да го збориш, на сите оние информации и пораки кои што политичарите од бината на митинзите ги испраќаат, сепак забораваме, можам да кажам, во голема мера на студот и гледаме колку што може попрофесионално да ја пренесеме информацијата и сите тие пораки од митинзите на политичките партии. Мобилното студио на Телевизија Нова, брендираниот автобус кој на сите митинзи. Колку луѓе патуваат во мобилното студио на Телевизија Нова? Од седум до осум луѓе, некогаш се случува и 10 луѓе да сме во автобусот, секако продуцентот и тој што е домаќин во студиото има главната работа, но оние луѓе кои се задолжени за да имаме интернет, за да имаме струја во овој автобус, за да имаме осветлување, секако патуваат заедно со нас, исто така тука се и снимателите и оние репортери кои однадвор го следат митингот и ги пренесуваат пораките од политичарите. Голема екипа тргнуваме, ако митингот стартува во 20 часот, мобилното студио на Телевизија Нова, во зависност од тоа каде е дестинацијата, тргнува 3 до 4 часа порано за да обезбедиме место каде што ќе го сместиме автобусот. Гледаме тоа да е во близина на самата бина каде што се обраќаат говорниците. Имаме некаде проблеми во однос на струја, на интернет, во зависност од тоа дали има во близина некој кој би ни овозможил да добиеме струја и интернет. Гостите го препознаваат автобусот и кога ќе им кажеме со автобусот на Телевизија Нова, со мобилното студио сме непосредно до бината, веднаш се снаоѓаат и лесно можат да не лоцираат и да влезат во автобусот. На сите им е убаво, тука е многу убава атмосферата, навистина ни е забавно и ние сме, можам да кажам дека добри домаќини. Ова беше куса приказна за првото телевизиско искуство на следење на избори по сите светски стандарди.